Во подножјето на планината Плачковица, од источната страна на Зрновци, на новиот патен правец кон Виница, со сета своја раскош и убавина, се простира плантажата на Боро Трајков, жител на Зрновци, кој близу три деценији се наоѓа на работа во Италија. На собствена површина, од близу 10 хектари, купувана дел по дел, односно парче по парче, во изминатиот период со голема љубов и задоволство, животот го посвети на огледување винова лоза од сортите Мерлот, Кабернет Совиньон, Шардоне, Темјаника, Вранец и неколку сорти трпезно грозје. На голема врата влегува и во овоштарството, со производство на органска јаболка, круша, модра слива, вишна и цреша. Во соработка со надлежните од Општина Зрновци, пред се со градоначалникот Блаже Станков и други приватни субјекти, веќе е комплетиран проектот за изградба на модерна винарија и угостителски објект со соби за сместување за развој на селскиот туризам. Неизмерна желба ми е да ги видам туристите од различни краеви на светот. Зашто уште од сега имам најави? Како се насладуваат со домашни македонски специјалитети, кои потекнуваат од оваа чиста недопрена природа на нашето поднебје. Посетителите ќе имаат можност на лице место да сведочат како и од каде се произведува домашно вино и домашна ракија. Побарувачката за домашните наши производи досега е огромна, што ми дава сила и поттик секоја година да ја зголемувам површината со нови лозови и овошни насади, ни изјави Боро Трајков пред да замине во Италија. За сега, единствен проблем со кој се соочува, за кој вели дека има решение во блиска иднина, е немањето електрична енергија во таа област, за која од Обштината велат дека проектот за развој на малото стопанство е сосема на спротивната страна на Зрновци, па ќе се бара алтернативно решение. Ми причинува голема чест и задоволство што во нашата општина се раѓаат иницијативи за развој на селскиот туризам и изградба на винарија со дополнителни придружни објекти. Комплетно го подржуваме овој проект кој допринесува за дополнително заживување на општина Зрновци, која во изминатата деценија направи многу во делот на инфраструктурата за подобрување на условите за работа и развој на економијата во Зрновци, Мородвис и Видовиште. Очекувам дека собственикот ќе искористи дел од средствата на ИПА програмата и другите фондови што се на располагање за поефикасна реализација на неговиот проект, изјави градоначалникот Блаже Станков. We'll be right back.
Имено голем број наши граѓани изминатите 2-3 децении заминаа во странство, обидувајќи се со макотрпна работа да обезбедат подобра екзистенција за себе и за своите семејства. Но сепак дел од нив, по примерот на нашиот домакин, на кој уште како момче пред да замине на печалба му го дадоа прекарот шајче, планираат да се вратат во својата родна татковина, каде, како што нагласуваат, многу поубаво и поздраво се живее, особено кога си има голема љубов, желба и пред се трпение. На сите нас, кои скоро целиот живот го поминавме овде, крај родните огништа, ни преостанува само надежта нашите роднини и пријатели што заминаа да ни се вратат што поскоро дома, па заеднички да му покажеме на светот дека живееме на најубавиот дел од земјината топка.